Виничката компанија Мак Прогрес инвестираше 3 милиони евра во два нови производствени погони за кондиторски производи во Виница и производи во делот на здравословната исхрана, како и 80 нови вработувања. Со инвестиција од 1 милион евра во новата палета производи Натура, Мак Прогрес го збогати своето портфолио на познатите брендови Винчини, Армонија, Сончева долина и 30 други нови. Генералниот директор на компанијата Глигор Цветанов во својата писмена изјава вели дека во текот на оваа година Мак Прогрес планира и дополнителна инвестиција во производите Натура од уште 1 милион евра во проширување на капацитетите и асортиманот на производи, со тоа што во план е и брендот да се најде на странските пазари каде што е застапен Мак Прогрес во 42 држави. Според информациите од Стопанската комора, 364 милиони американски долари е вкупниот македонски извоз во прехрамбената индустрија, од кои 4,2% отпаѓаат на Мак Прогрес. Вкупниот извоз на кондиторските производи е 40 милиони евра, од кои 38% и припаѓаат повторно на оваа компанија. Инаку, брендот Натура содржи 30 здрави производи, а до крајот на годината на пазарот планираат да се лансираат уште 20 нови. Лани Мак Прогрес Виница оствари рекордни резултати од продажбата на домашен пазар и на странските пазари. Вкупниот промет за првпат надмина 20 милиони евра, а произведени се 10.000 тони готови производи, од кои 70% се извезени на пазарите низ 40 држави во светот. Компанијата засега брои над